Може. Почитувани медиуми, почитуван претседател на ВМРО-ДПМНЕ, господин Христијан Мицковски, почитувани пратеници, почитувани советници, почитувани граѓани на општина Петровец, добродојдовте на свеченото отварање на новата општинска зграда. Денес јас сум горд. Горд сум бидејќи заедно со моите советници, заедно со општинската администрација, како што ветиме точно пред една година, дека ќе направиме нова општинска зграда. Ветувањето денеска стана и реализација. Општинската зграда е со големина од 700 метри квадратни, а за изградба на општинската зграда беа потребни 34 милиони денари, издвоени од буџетот на општина Петровец. Јас сум горд што општина Петровец не е должна ниту еден денар. Реализираме голем број на проекти. Во изминативе само два-три месеци извршиме темелна реконструкција на училиштата во Горно Коњаре, Средно Коњаре и Долно Коњаре. Асфалтираме пат за населеното место Брезица во должина од 700 метри. Поставиме камен темелник на нова детска градинка со капацитет за 70 деца, со што го решаваме проблемот на родителите за згрижување на нивните деца. Ќе продолжиме и понатака да работиме на реализација на крупни проекти, бидејќи општина Петровец тоа го заслужува. Неслучајно општина Петровец е прогласена за најпросперитетна општина, неслучајно општина Петровец е број еден општина по влез на странски и домашни инвеститори. Ние за две години имаме 27 нови инвеститори. Ќе продолжиме да ги подобруваме условите за живот во нашата општина, бидејќи тоа моите жители од општина Петровец си го заслужуваат. Со изградба на оваа прекрасна општинска зграда ги подобруваме условите за работа на општинската администрација, а со самото тоа ги подобруваме и услугите што ќе ги даваме према моите жители од општина Петровец и пошироко. Ви благодарам на некој.